Во овие 10 години, не само што ни ја земаа слободата и демократијата, во овие 10 години ни ја земаа и днината. И затоа Груевски и Ахмети мора да одговараат за геноцид. И тоа пред меѓународен суд. Заради тоа што 600.000 граѓани на Македонија ја напуштија Република Македонија. Нема ниту едно воено действие што може толку народ да исели од Република Македонија. Најголемата катастрофа се вика Груевски, Ахмети и нивните фамилии. Нема правда за сите во Македонија. Нема за честните граѓани, лјутоа нема правда ниту за честните ВМРовци. Заради тоа што се е окупирано во Македонија. Окупирани се институциите, се е окупираа и сопствената партија. И затоа сега е време сите заедно на купче вака како што сме собрани да се избориме и да се ослободиме од фамилијата. Да се ослободиме оние кои што заедно во овие 10 години крадат од овој напатен народ. И затоа секоја вечер протестираме за окупација на институциите. Протестираме за секој уништен човечки живот. Протестираме за правда за Марти Нешковски. Протестираме за правда за Тамара. Протестираме за правда за сите политички прогонувани во ова македонско општество во овие 10 години. Протестираме заради глупоста на Иванов. На оној кој што сите ние граѓаните на Македонија го плаќаме за да прави вакви глупости. Да не беше моментот кога му наредија да ги спасува Груевски, Јанакиевски, Јанковска. Неке знаеме дали зборува човекот или не знае да зборува. Неке знаеме дали размислува нешто или не размислува. На крајот разбравме дека донел одлуки како највисок државен интерес. Замислете, највисок државен интерес бил Никола Груевски. Највисок државен интерес бил Миле Јанакиевски. Највисок државен интерес била Гордана Јанкуловска. Ако ги мерат според криминалот кој што го прават, се согласувам. Ама мерка за државен интерес не е криминалот. Туку е патриотизум. Колку си ја сакаш сопствената држава, колку допринесуваш за среќа на собствените граѓани, колку допринесуваш да ја градиш Република Македонија и да ја оставиш на идните генерации. Такви мерки кај Груевски и кај фамилијата нема. Кај нив има мерка само за колку милиони и колку милиарди ќе складираат на тајни светки надвор од Република Македонија. И затоа протестираме. За да се врати се она што го украдува во овие 10 години. И затоа бараме веднаш да се поништат сите аболиции и да се продолжи со изведување пред лицето на правдата на сите овие кои што ја крадат иднината на оваа држава.